И добре дошле во нашите домови. Крени го малце, многу е спуштен. Не. И И добре дошле во нашиот домови, во наши слаткиши. Значи, знаете многу убаво дека правиме реакција на песната на Лаки. Пропалиот јутубер. Лаки Царев, да. Од кога направиме песна, он направи реакција на нашата, од кога направиме песна, од кога направиме реакција, он направи реакција на нашата реакција. Да. И многу ни се свиѓаше, значи беше Да! Баш онака ко лајк, брато. Лајк, брато. Мислам дека има повеќе дислајкови од лајкови, Да. не знам зашто, ама е добро, мислам сепак е во ред. Одлично, да. Значи така продолжи, брате, супер си, грмиш, брат. Грмиш, Ајде, топ. Може да почнеме Може да почнеме со реакцијата. Него. Него, да. Поздрав на сите дечки, Лаки со вас. Ние денеска снимаме ново видео на каналот, значи денеска снимаме реакција на реакција на мојата песна, значи на Лаки Царе, која што се вика песната, моментално брои 8000 прегледи. Шит. И сакаме да видиме Cute Pandas шо кажале за мојата песна. Значи, ме интересира чисто шо кажале, значи шо мислење имале, шо реакција направиле. Да не одолговлечеме, оти нели они се двојица браќа, Мартин и Дарко, јас си увикнах Жика. Значи, чисто да биде со мене, ме разбираш. Дека он го викнал Жика, ние да не бидеме двајца, и ние ќе бидеме уште двајца опасни момци, ќе ги викнеме да дојдат на сцената. Не од ништо друго, него од страв, затоа што се они двајца. Да, они се двајца. Добро, може да продолжиме. Да продолжиме со Добро ти. Како сте? Е, поштовање. Е, што? Е, нешто. Како идеш, Оре? Е, реакција нешто на Лаки? Пропали јутубер. Така, може да почнеме сега и моментално. Ај. И сега и моментално, добро. И добре дојдовте во нашето ново видео, наши слаткиши. Денеска ќе правиме песна. Ќе правиме песна. Браво. Ќе правиме реакција на песната на Лаки! Лаки, јутуберот наш! Па, браво, јутуберот наш, он е на, ти си над нег. Жика, дишиш ли бе, чичо? Чекај, бе, дај провери Инстаграм профили, субскрајбери, YouTube. Бил може некогаш на времето. На времето, чичо. Се гледаме. Али е добар, сепак ќе не стигне пак. Сега може со драмава да не стигне, сега што да прави. Малце вака прасе, да, си признавам, оти го ископирах сега. Ама Си признавам, оти го ископирах. И не клавам саунд ефект. Оти не знам кој, ако го дознам, ќе го клавам, за инат ќе го знам јас. Ќе го клавам. И да видиме што направил нашиот Лаки со песната. Иначе многу сум болен, дечки. Да, мојот брат е многу болен и не цивка. Не ме боли курот. А седум треба да ги Не те боли курот што сум болен? Што да му кажам? Немој, брате, молам, немој да плачеш. Лаки, не го боли курот. Лаки, бате, те молам, жити се. Жити се. Значи, сега сум топ, бате. Спремен за драма, грмење, значи. Грменица! Сега, нямаме многу докази со што би го срушиле или нешто. Да, ама ќе те обиеме гомна и ние, гомна и ние нешто. Нека приме на коњ, магарто. Да не примам инекција, да го примам на коњот, магарето. Магарето, куро. Ја, брат, ќе ти дојде така добро, живи све. Магарето, кој да го никаде го шипне, брате. Пукни ода, авса. Не разбирам. Тоа нивниот Пукни ода! Да, да. Ода! Тоа е шпански нешто. Е, да. Шпански, да, Извини, да. не знаеме дека шпански збориш, бе. Не знаеме дека шпански разбираш. Ко ти волрике. Ко би вол, е. Маго, те убаво, брат. Убаво е. Жика, легенда. Ама, не знам зашто, на пример, за Лаки ми е многу жал кога го гледам, ама. Многу е грево тоа. Ај не само што, не на пример што е грево тоа, него ми е криво многу за Жика, на пример. Па Жика ќе го Ми е криво за Жика, ради тоа што пропастува Жика. Па те не знам. Е, таа е шаба, ќе видиме. Брат, оди отвори, жарко е, кажи му нека влезе позади. Нека влезе у плац да го земе камионот, значи, затоа што снимам. Ќе го исечем ова нешто, бре. Лаки царе, о, флекс, бате, флекс, патика, лайк, бато. А не, мат старт од 150 денара. Пошто не се мат старт, не знаеш да ги кажеш, затоа. Добро, а. Добро, чичо. Логопед. Мој лего. Логопед, да, да, да. Ќе биде се полека. Ова му е Дарко Флокс, демек. Демек него соблече. Чекај малце. Е, му се греа. Ова му е на папири, демек. Не, Лаки е. Ова него соблече. Добро, добро, бате. Само секунда. Само секундичка, почекај. Секундичката. Почекај секундичка. Ова него соблече. Не бе, тама работа, какво соблечување? Дарко Влогс ми купи дукса, мислам, ми подари дукса. Нема врска. Ајде, една слика. Две слики. Ајде, уште една слика. Как и така Дарко Влогс на стори. Усвоивме телефон. Генг, генг. Усвоивме. Усвоивме, ние не усвоивме, бе. Детето усвои, ти, глупиот. Видео. Не, нешто. Че, ме Дарко Влогс ме плаќа, бе, за да му ги носам овие дуксери, бе, да му ги рекламирам, да ти. Барем знам дуксер Америка, вака. А твојот на папири, фалш, Бит пазар 1200. Кои 200? 200. Ајде. Да продолжиме со реакцијата. Ти дукса, ама значи мора на сторија да се клава Дарко Влогс, да се шерне. Па нормално. Нормално, како? Па нормално, бе, брат. Значи ние се поддржуваме, ние не влагаме у драма со Дарко Влогс. Зашо парите од дуксерите идат за хуманитарни цели? Точно. Е, ти, Реши го зомбито. Реши. Бака прасе копирање. Ќути. Браво, украдов фора на Ники Ксистарен. Браво. Браво. Драма, нова драма со Ники Ксистарен. Да би популарен, да те дигне некој. Да те дигне. 150 кила. Ту, само што сакам да кажам, не може никој да не дигне. Многу сме тешки. Тенкаш. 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 А, брат, тоа е добро, бе. Тенк. Не дај Боже да те прегази тенк. Не дај Боже, чичо. Газа ми нема. Ко ти, не знам, нема со што да споредам, ко ти гризли рикиш. Е, брат, не, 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 гризли, не, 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 ме вреѓа жени се, Не, те вреѓа што со такви обични животни ме споредува, мрдне. Гризли, бе, тоа животно ли е, бе, за разлика од мене, бе? Значи, Ќе бате, го изедам, бе, животното, Абе, бе. остај како Нешто гризли, следен пат поголемо. се знае. Шипо, Слон, нешто слон. слонови, такви работи. Гризли. Нешто, абе, гризли, Е, бај, тие, гризли, кукле. Брат, дуксерот не го соблече. Бро. Па, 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 па. Па, затоа што позадина. Позадински вокал, како и да се вика. Жика, гледа. Денза. Демек го вози Што Денза. заплескиш ти по челото, да те питам јас тебе? Зашо, бе, брат? Зашо? А ова ли ти е пеење? Ти збориш, бе, брат. Реално е, слушај. Демек, ова ли ти е пеење, брат, ти збориш. А ти што си тенк со брат ти два булдожера што застанали се там, што не ва бере в кадарот, тоа не е, значи, глупо. Бате, значи, следен пат, ние ќе се соблечеме голи вака, скроз, право. Голи скроз, да се видат цицки, стомаци, сало, мало, се, бате. И ти тогаш реагирај и прави оценка на дали ми е цицката голема, стомакот голем или не знам. Да, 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 да. Збориме сега за песна, ме разбираш? Затоа што, на пример, ние ставаме, ја го ставам и гзот и цицките и се сум ставам на, дали на Инстаграм, дали било каде. Не ме вреѓаш, бе, брато. Како беше она? Не ме вреѓа твојот хејт, седи си со дечко ти на Беги, беги. Ау, па, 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 па. И тоа не е, зошто бе, брат? А ти толкав така Брат ти, он толков в кадар нема бере. Не, не бере, бе, стварно, бе, да. Дој да ти, колку цел телефон со цел кадар да ти. Ама, брат, ти збориш, бе, брат. Значи, јас имам свој стил, ти си имаш свој стил. Са, ја... Не пробувај, значи, не можеш да го имаш тој глас. Ти имаш глас, бате, на женско. Како на пичица. Не, не. Ти збориш, бе, Како на дечко има глас. Јас сакам на папирите да носам ти, сакаш Дарко Влогс да носиш за да те рекламира. Точно. Нормално. Мислам, мен ме бере в кадар, сега за теб не знам. Ама он намерно, таков, намерно зборува, не пее, оти ако почне да пее, си ја баци цела YouTube сцена. Као? Браво, Жика, бате, значи, тебе многу те сакаме. Те молам, само немој ти да направиме сега. Нема, нема да се мешаш ти овие. Уживај си, чилирај на си, лаки, бате. Нека не те лаже, така си. Гром си, значи ти си топ, си грмиш. Цел живот поддршка ќе имаш од нас. Очекуваме од тебе некој песниче да изгрми, бате. Ајде, во врска текстот. Нема за кого, брат. Текстот. Текстот го коментират, немат слушнал ни дел, само рефренот. Точно. Значи, само рефренот го чуел, одма ни текст, одма текст. Ја слушнавме песната уште одма, пошто знаевме дека е многу предобра и затоа. И тоа не има цел рефрен слушнал. Текст. Не сме ние толку искусни како тебе да правиме од прва директно реакција. Претходно слушаме малку. Ама не е толку лош пример, ама ово треба да го испеува, треба да го испеува. Да, да, демек, вие ќе ми кажете на мене оти не е толку добра песната, демек вашата фул изгрме и не е, знаеш, толку лошо, али може би уште поубаво да се испее. Браво. Па извини, не, само му кажам за песната. Извини, чичо, колку има се прегледи? На 2500 субскрајбери ја ставивме. 57K, колку има твојата? Колку има мојата лајкови? 2500. Колку има Диса? А кај тебе како е, чичо? А, е, да. Бе, таман е што ти си. Па де, значи, ти си влезен во тој филм дека си најдобар јутубер, ти си најдобар, нема друго. А иначе, за тоа за флоуто што збориш. Ние, на пример, кај тебе видовме, сега ти ни викаш дека ние немаме добро флоу и не знам што. Ние кај тебе не ни знаеме да го видиме флоуто. Затоа што го нема! Папа! Немаш, брате. Копираме Ставри Никикс, извинете, браќа. Јас бев добар, пробах да искарам што е најдоброто од вашата песна за реакцијата, а вие така ми вракте. Фала. Па ти го направи тоа затоа што нашата песна е добра, брат. Не што ме сакаш мене. А не, реално, брат, ти да направил. Значи, ја прифаќам секакви критики, ќе ја давам пример критиката на Никикс. Да. Значи, дел му се свиѓа, дел не му се свиѓа, значи, ако ми се свиѓа, ми се свиѓа, јас што требаше да правам сега? Да го хейтам, да го ругам Никикс дека јадел говно. Ама не да го хейташ, да го вреѓаш, на пример. Да, пример. Што нас не не Што нас не не вреѓа тоа, ама нема везе. Затоа што ние не сме гризли, ние сме слонови, ба. О, чичо, нормално, бате. Тенкови. Тенкови, тоа и најјака ствар. Да, е, да. А ти чувствувал. Кога видиш дека ме царе, и чувствувал. Да, да, да. Да, ти го Коне кој е гризли, кашто. Сакаш да се прво. Може да лапши елката не се гледа од вас. На лаки вамо е. А, се извадиле сме, извадиле се. За да, најде ти. Да реши. Песна од Благодушие правена, а првите две му се соло правени, така да. И разбира барем. Благадуша, а не Благадуша. Извини, Жика, бате, ти си мој, не. Фактички сакам да кажа првата од Благадуша, а фактички трета на мој. Благадуша? Бра, дај го смотај малце, нема да правам 30 минути видео заради. А, да, чуј само да. Од Господ имам, да. Види, очи не ги бере двојцата, брат му така седе, другиот така. Тоа што ти се право, ја, сега двајцата се име да станат, бате, уште поголеми сме. Да, сме се поправиле од тогаш до сега. Тогаш имав 405, сега имам 580, 590. 760, сега имам некаде 920, се бера. Ти викав да не јадеме. Толку, ама тоа е. Ама што сакаш два шкафа да збере? Два шкафа? Не. Па ме вреѓа, значи. Пак ме вреѓа, бе, со шифонери, шкаф. Значи, немаме шкафови, бате, не шкаф, бе. Поголемо нешто, бе, чичко. Гардеробер, бате. Види. Нешто огромно. Што е, бе, шифонер, ќе да ти имам. Е, гризли, бе, бате, слон. Нема да ти имам. Нема потреба, брат, може да тоа е нешто. Ајде, па, Галуша, многу на прзање, бе, чичо, многу на прзање. Ти да збориш од вратот. Добро, според тебе, шо да додам? Има нешто што треба да се додаде или што може? Све! Не, не треба ништо да се додаде. Дај, дај го смотам. Дечко ти успат. Да, треба да оставиш дечко. Треба дечко да го оставиш успат, имаше да биде грмејца. Цело време му е, викаме, царе, викаме, царе, да ти. Па чекај да заврши рефренот, па ќе се. Абе го скрши спејсот, аман, чекај да го сега збори. Пи вино, не ода тоа така? Нервозен е, бе. Да, нервозен е, многу го дирна. Шо рече, не? Да ги носат кровните да ги јадат. Сакаш месо така? Фрли, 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 бато. Као што сум гладен, ши ми се, мора. Ако даваш така на џабарлук, фрли наму да ти. Мевце, фрли, да се најдеме, да се напиеме. И тоа за кучињата што ти останува, фрли го наму, ќе го стопи чича, нема геле. Слон си е слон, бато. Кога јадам, јадам. Ти си, брат, ненормален, жеми се. Јас ненормален. Си кршиме неонки ламби од грб, как и да е. Му историв поликолор на брат ми. Го запалив брат ми. Ние, бате, не сме ненормални. Ние сме способни, бато. Способни. Тоа, чичо. Што треба да бидеш способен за да бидеш у YouTube сцена, ме разбираш? Со бензин. А уште шо немаше друго? Пеглов нешто. Е, пеглов нешто. Во заграда не ја осетив. Еј, јас сум бил ненормален. Он не значи. Еве, пробај ти, значи, ние ќе платиме се. У Зоолошка, значи. Слон па ќе биде. Допри го со пегла, бе, бате, што да осети? Нема, не осети. Нема, бе, брат, како? Зашо? За да мек да им се излижат на фарнав тој видеите, име ние муда, за да си турувме пегла на мешто, на шкембето, име Имаме муда, бе, бате, имаме муда. Или имаш и ти муда, или идеш у школа, чичо. Или си педер. Или си педер, аки се. Нема муда. Ама рековме, са вреѓаните нема. Абе, звони. Зашто се извинам? Знаете дека нема да има вреѓање. Абе. Рековме дека нема вреѓање. Ма се звониш ми пак, бе. Зашто нема вреѓање? Ќе ви кажеме на крај. У продолжение. Капме ламби да дајте ни субскрајб. Е, баче, со такво лижење малце ќе почекате. Може сега ќе израстите, али па после кога ќе видат оти нема више шо интересно дека вас оти Со кој? Не бе, ова, еј, што убаво е ова за лаки. Чеге, чеге, застани, шо е за лаки? Ајде, пушти го, пушти го. Ова што убаво е за лаки, нешто вика, нешто. Чеге, лижење, кое нема лижење, бе, чичо? Сигурно ќе речеш, лаки да беше, ќе речеш, на мајка ти ги лижев цици. Да, да, реакција боли глава. Значи, брате, ти Тоа да беше реакцијата на лаки, ќе беше така, на мајка ти цици, да, ова, она. Ние не сме така, чичо. Малце побавно ќе растат. Што се нафатил, жити се, ти не си нормален. Од Господ имам дар, ја освоив сега цела Гевгелија, хетерите се мачат, па им читам Евангелија. Им читам Евангелија, хетерите се мачат, читам Евангелија. Речи, брат, речи. Абе, не, нормално. Брате, ти си за лечење, бе, живи се. Демек ти фул. Сега ни рече дека не се гледаат другарите од нас. Да, да, ако, бе, ако. Требаше напред да ве ставиме, бе. Абе. Текст за да ми кажеш те е нула, а затоа брат ти прави, брат ти го прави текстот на вашата песна и демек текст нула. Знаеш, ти јас фул се разбирам, одев на музичко. Па, брат, ние одевме и на музичко, имаме и завршено неколку испити за тоа, така да ние правиме нешто што го разбираме. А ти ако не разбираш, немој да се вадиш на тоа, правам јутуберска песна, правам ваква, правам таква. Хумористична. Така да, хумористична или не знам каква, барем малку треба да имаш разбирање колку толку. А во сакаш ќе ти средиме за на музичко. спот нула, се гледа по вашиот спот. Снимано ноќно време, пиксели ви е спотот, нема квалитет и немте ништо, значи, смисла. Е, сега ти да беше, ти речеш, е, не, најдобар е. Не, бе, најдобар е, бе, боле и од на бака прасе спотот. Боле, најдобар е. Ти да беше, да речеш. А ние викаме, брат. Значи, ние имаме спот, песна, грми песната со таков никаков спот, да замисли да правиме некој, не знам како. Значи, нашиот спот е правен на брзина, навечер, така да. И нула е. Ако мислиш дека е според тебе нула, нула. Добро, значи цело време се врти околу колта и таа една иста сцена се Колт. повторува два-три пати. На пример, рефрен е тоа што да уз телефончето, грин скринот глупо, значи тоа глупто грин скрин телефонче ви се повторува два пата заради тоа што ва мрзело да го снимите Четири пати се повторува. спотот, не знаеле сте што да направите и плюс таму уште некои делове, Бре, не ме плюс таму уште неколку делове ви се повторуваат и после Значи, не ме мрзеше да го направиме, да го доснимиме. Гладни бевме. Да. Ме сваѓа? Бевме гладни и Директно тие му седница, јадеме бургери. Да, да, да. Е, ти рака. И тоа по два, чичо, не по еден. И по еден со дома. Да. После моите Знаеш како правиме ние, бате? За да не ни се смеат како тебе, пошто многу се вреѓаме, ние идеме купуваме два бургера, јадеме и сега викаме, ти може уште еден да однесам дома на моите. Дома стигнувам, мате, и го правам масака. Слеву. На што личи ова? А сега, демек, на што личи ова? А преги оти немше ништо, демек, додади нешто, брат. А сега на што личи? Е, па што сам ќе клам, бе? А сам гол гъс ќе се кладам јас там. Ништо. Ова гол гъс ќе си клам, ме потсеќа на нешто. Ќе си го давам гъзот за Ќе си го давам гъзот. Чим, чим, чим. За евро, две нешто. Евро, две. Може помалку. Се гледаме. Ги тегна, не? Да, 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 да. Нешто ми мириса на сарма. Например, барам личи на нешто. А вие двојцата тука ни јалката не личи. Оти не може да се види. На што не личи? Он личел на нешто, ние не сме личени на ништо, ни јалката не може да се гледа. What? Океј, продолжи. Да не за друго. Ова на што личи? Не, ама они ти викат за се плаве, ама они имат грин скрин телефон. Да. И тоа не е таков, него Том и Джери телефон. Е, са плави, на мен ми викат, сум го кладел там некоја сликичка, а вие клавте грин скрин цртани филмове, Том и Джери, глупости, телефони, чеки со Самсунгот да сниме, оти он така са маја на спотот. Пе, и в телефонот не та бе. Што личи ова? Но камера не ме збира, у телефон ќе ме збере. Ти дали Си нормално што збори? Самсунгот да сниме до тук така, до ребрата. У тук навака ништо нема, не се гледа. Прече нешто. Така, на Сител малце и на Канал 5 та дават. Ова ли се става у спотот? Или на Инстаграм кад постири слика малце и на Фејсбук им. О, фала Така, Богу. Едната на Фејсбук, другата на Твитер. На Твитер, Инстаграм, Фејсбук. Све е мења. Да тесаш малце. Супер. Добро, за децајне може стварно не денсум, не играм. Децајне? Може стварно не, ме разбираш, така стоам. Значи не сум многу жив, да кажам. Ама гледам па затоа ви од колата не мрднате, оти не можете да денсите. Не ни треба, на пример, во која модерна песна денса, чуј ќе правиш. Да, да, и тоа што викаш. Шо, ај, Orange Justice. Брат, морам да ти кажам нешто искрено. Од кола, знаеш зашто не излегуваме? Само морам да го кажам. Затоа што кога ќе влеземе у кола, си плаќаме после вилјушкар да дојде да ни извади, пошто сме тешки. И многу ќе ни се фатеше скапо ако излагавме пет-шест пати се, разбираш? Да му Не е дувнам. проблем, не. И затоа викам, ај еднаш ќе излеземе, ќе си платиме и тоа е тоа. Иначе седум-осум пати, бате, Да, треба ми многу отидат се 300, плаќа. 400 евра дневно. Многу се. Ако можеш да пуштиш нешто. Знаеш што? Ќе пуштам стрим, па ти пушти 1-2 евра за да имаме за не изнесуваат од кола. Булја. Модерен трап, модерен трап, не можеш ти да земиш. Мислам, имаш видено, кој, пример сега, значи прв во главата ми текна Киче Праската. Она кој играе, јас го сечам. Јас немам го видено он да денси. Да, бе, него стопира толку, кој го да 25 минути реално видео. Да, ти го сечаме бе го трани. Реално Кичо Праската за него, знаете ли што е бе, брат? Тој како се споредува со Кичо Праската, бе? Прави споредби, што збори? И за нас исто. Мислам, чисто пример ми текна само на него. Не кажав оти го копирам, ама не, мислам, јас немам видено во модерните 2020 песни да играе некој, ето 2019 да иземе, оти ајде 2020 е нова. Да, сите стојат, да, морам да зборам. Да, сите стојат вака ко тебе. Викај ме царе, викај ме царе. Не, тоа да играш у песна да му девиш. Така. Леле. Леле. Па, многу више нешто и на вас да ви се ареси. Оти, нели, вие сте професионални, да кажеме, артисти, Фала, брате, на комплиментот. Од тебе, Чичо. Музичаре, пеаче или нешто што фула разбирате, па до сега ништо не ва аресеше, па сега во ова аресе, демек. Кој сме? Јас во моите реакции, кога правам, на пример, нешто кога не ми се ареси, кажувам, не ме бива за музика, знаеш, не сум музичар, ама си кажувам тоа од моја гледна точка. На пример, јас не оценувам дали влезело убаво во флоут или дали не, него јас кажувам што јас мислам според мене. Е, па да, бе, бате, ама ти на сега на реакцијава викаш, еј, убаво си влегува во фолото. Ај, отвори си го видеото. Така да, или си, или не си, или правиш, или не правиш. I love you, my name Жика, бруда. Ама не го кажува тоа, значи тоа ти е директно напад, да, што викат, ако вадиш курац, вадиш га цело. Е, тоа сакам да го кажам, само ја не да бидам толку вулгарен. А не главичката. Да, или па, на пример, они кои ќе викат, ми знаеш, не баш ма аресе, али може да помине. Мислам, нема блага веза. Ова е добро. И изгаси си го тоа един глуп телефон, знаем оти имаш iPhone, барем изгаси го додека снимиш. Не мора да значи. Ало? Евро. Чуј, не се. Е, се гледа. Чекај, Еј. Три камери има, бе? Брат, че Да, 11-ка било. Чекај, малку ми звони службениот, брат. Ало? Што е ово, XS Max? Еј, да, ти. О, чекај. А кај се другите? А, снимаме. Службениот ми снима iPhone 11 Pro Max, Да. ше. Не, ништо, снимаме со тој, со Иксот, да. После ќе те барам. Па, не, па имам четири, затоа со петиот си пуштаме блиц за свети. Ајде, баче, сега. Да продолжи. Ти имаш iPhone да си го разцепиш гъзот. Еј. Ајде го смотам малку, дај. Реално. Не, добро. Паш, не пееш, го маваш джипот, нели гледаш дека не се примеќа, не знам што как. А сега, браво, значи, можеш да успееш, само труди се нешто во тоа. Е, па, Досадна си, женска. Баче, не можеш да бидеш ти прво, мислам, не можеш да бидеш за некој мајка, за некој макија. А, кој ќе кажеш вика? А го вадиш, го вадиш цел, не само глава. Вие ти поздравиме и тоа. Мате, не се седи на два стола. Од кол на кол, колото. Шупче. Беше тоа за ова видео. Тоа беше тоа за оваа реакција на реакција на мојата песна Таја, вие сте најпаметни. Ваков како Стапов, да не речем, извини. Сега. Гомна, демек, еј, не ми са Женска, досадна си, бе, да ти емам тоа. Е, зас, брат, те молам, значи. Нема. Значи, те молам, греот е. Нема пцуење. Значи, вчера беше на психијатар Лаки. Па зашто збориш така жално, земе? Значи, многу е болен, ептен. Греот е, а? Греот е, значи, немој да пцуеш, те молам, такви да ти имам, такви работи, немој. Беше на психијатар. Тој затоа така ми изгледаше, бе, затоа ти викам. А заврши на психијатар, баш на психијатар. Заврши на психијатар, скроз, бе, брат, све. Па го имате видеото, како иде? Да, да, све, бе, брат, ти скочил, ти остајале четврток, петок таму да ти имам, што ти е? Значи, Добро, тоа. Немој, те молам. Болен, болен е многу да ти. Со среќа да се излечиш, дај Боже. Немој, болен е многу психички. И тоа е тоа, саткиши. Ако сакате новото видео да го видите, Лаки на психијатар, као иде се лечи, ова видео ако собере 500 лајка, идеме со новото видео у четврток од психијатрија. И тоа е тоа. Бра! Бра! Генг, генг!